Институтот за јавно здравје во месечниот билтен наведува дека во месец јуни лабораториски се потврдени 25 случаи на ковид-19, двојно повеќе во споредба со месец мај. Во Македонија во текот на месец јуни се тестирани вкупно 415 лица, пријавени се 25 случаеви на ковид-19. Во однос на претходниот месец мај се регистрира двојно зголемување на бројот на пријавени од ковид-19. Во однос на месец јуни 2023 се регистрира намалување на заболените за 17,2%. Од заболените во јуни 2024 најголем број се пријавени од Скопје, а највисока инциденца се регистрира во Охрид. Велат од Институтот за јавно здравје. Во однос на возраста, регистрирани се осум заболени лица над 60 години, пет од 20 до 29 години, по три заболени од 30 до 39 и 40 до 49 години, две лица на возраст од 50 години и едно на возраст меѓу 10 и 19 години. Од почетокот на пандемијата, заклучно со 30 јуни годинава, пријавени се вкупно 350.625 потврдени случаи на ковид-19 и 9984 смртни случаи.